Нефтената, нафтата, која што во огромен број учествува во нашето производство, од 35-40% и тој пораст веќе не можеме ни да го пратиме секојдневно, цената расти. Ние како земјоделци не можеме да се тркаме со покачувањето на цените и зато бараме поддршка и едноставно државата да ни излезе во пресред, да ги ослободи сите расположиви средства, да ги вложи сите капацитети, да нашето производство биде што поевтино, да можеме ние како земјоделци да се втурлиме во производство, да произведиме поевтина храна, а со тоа и да ја прехраниме и државата. Ако тоа не се случи, верувајте, голем број од нас ќе го редуцираат производството. Огромен дел од нас и ќе го прекинат производството во гранки, каде што едноставно нема за гарантиран пласман, каде што трошоците се навистина поголеми од оно што како добивка го очекуваме со продажба на нашите производи. Затоа бараме државата веднаш и сега да вложи напор, да ни помогне во оваа ситуација, да не бидат тие мерки заостанати или да бидат, да речиме, само паушални, прибидејќи сега се произведува храна, сега се започнуваат огромен број на култури кои што ќе значат понатаки во искана на нашата држава. Како што знаете, целиот сектор години наназад ние во една катастрофална ситуација. Устојбата е катастрофална моментално. Значи, житово е скапо за производство, го немаме, нафтите ми се високи, репа материјалите, значи, вештачките джубрива се со астрономски цени, господарството моментално е катастрофално и таму, сточниот фонд се намалува, значи се продава неисплатливо е, стоката да се храни, цената сточна е висока, цената и се повеќе стоката се продава. Моментално со житарицата е вчера припиштија некои субвенции по 6000 на хектар, што не ни ги задоволува нас и останалите трошоци. Па да не правиме улавет за джубривата, за концесиите, кирите на нивите и сите брозматијали, че треба да се призведи килограм пченица. Ти си млад земјоделец, што планираш, а сите состојби ги знаеш? Ние, јас земјоделец сум со поголема површина, али сега за сега немаме идни на понатаму и планираме уште оваа година и да се прекине производството на храна, на пченица. Овие субвенции што ми стигна вчера, што ми ги дадоа, задоцнати се или премалку се соодветно се што одиме? Значи, задоцнати што се задоцнати, али се премалку. Значи, 600 денари на декар. Со 600 денари декар не можеме да го обработиме. И зелената нафта 130 денари на декар и 1300 на хектар. Тоа е премалце, значи со литар и пол не се обработува хектар, да би, на декар, да видиме на јасно. Тоа е според вас на мачкање очи, кога да се пуши мир или... Тоа е за мир во кујчата, што се вика народски кажано, се пушта нешто, најавен беше протесто, се пушти субвенциите за да го замолчат народ. Тоа е тоа. Дали гледаш иднина во Македонија, како млад човек? Во Македонија ми се чини дека во земјоделието иднина нема повеќе. Представи се. Мајанчо Цветковски, земјоделец од Прилеп. Сега за сега, ние собаравме таа уште на 18.1.2022. Средба да имаме со министерот. За тоа што средба се врши во Министерство за земјоделие, не се врши тука на улицата. Зошто овие луѓе тука сега да чекат да ги малтретираме, а и ние самите се малтретираме. Него во Министерство, таму кога ќе се седне и ќе се разговара. Една ден нашето дружение ќе увикне, една ден друго дружение и така ќе се реши проблемот. А сега не, они се кријат, ќе викнат пет луѓе, како вакава да се дошол Раја Димковски, се скриле тама во една канцеларија, се сликали на телефону, али не излеват, не вика телевизија, да кажат што е проблем, како, што има проблеми, кој проблем ќе се реши. От ако го кажат, после не може да го извршат и за тоа се крија. Значи, сакате отворена средба да ви се... Сакаме ние отворена средба во Министерството, а не сега, тука ќе дојде како министр со цениот месец, ќе извозе, от тука па дојте после, да се сега да малтратира и нас и луѓето ќе чекат. Него не бараме да навикне Министерство за земјоделие или во владата.
сдружение по сдружение. И така да разговарям за нашите проблеми. Затоа што еве, сега ние од 21-ви немаме средства со министерот. Ние лоиста почнаме да ги кроиме, еве ги скројаме, почнаме да ги врзуваме. Сега ние имавме 10 барени, затоа што ние сега произведуваме гројзе, а не знаеме колку ќе продадеме. Затоа што треба ние со винарите до Свети Трифон да склучиме обврзувачки договори за двете страни. Која винарија, колку планира да откупи? По која цена, која количина и кога ќе го исплати. Затоа што еве сега имаме во текушијата, че ја спомнам, Сковин груп и уште една винарија од Штип, што нема уште што ти надено. А они му дозволија, овој што е директор на инспекторатот Зора Шапори. Тој му дозволува така. Значи не е сигурно ниту производството, ниту пласмана. Па ништо, ние сега работиме, не знаеме за што работиме. Хлебаме во трошкови, а сега не знаеме кој ќе го откупе гројзето, кој не. Зошто ли? Затоа што нашето гројзе, а салското, оде може 50% во Украина и во Русија. Виното цено, што го откупа венерията Охи, оде во Русија и во Украина. И сега никој ништо, нити винарите излеват да кажат, како винари да напоканат, да кажат дека не чуваме договори оваа година, не ги треба гројзе, нити па влада излева да има, да навикне средства сите винари, што бараме ли, сите винари да навикне во Министерството за земјоделие и да се договориме што бива сега.